Почитувани граѓани, денеска, кога светот го одбележува Светскиот ден на учителите, со пораката „Инвестирај во иднината, инвестирај во учителите“, за Македонија важи мотото „Притисни ги учителите, згази го нивното достоинство“. Изразуваме сериозна загриженост за состојбата во која што се наоѓа учителската дејност во Македонија. Како што можеме да видиме, денес македонскиот учител, наставник, професор е понижен како никогаш досега. Доведен е на маргините на општеството, преоптоварен со администрација, притиснат од сите страни, а зад сето тоа стои актуелната власт на Никола Груевски. Наставниците денес имаат зголемен обем на работа, а ниски плати. Во моментов, на некои од професорите им се намалуваат платите, ако оценките не соодветствуваат со резултатите од екстерното тестирање. Додека светот е ориентиран кон иднината на учителите, наставниците и подобрување на нивните услови за работа, во Македонија истите имаат проблем да ги остварат своите елементарни права. Социјалдемократскиот сојуз инсистира на унапредување на дејноста и правата на учителите. По тој повод, денес Форумот на жени на Сојузот на Социјалдемократскиот сојуз ќе одржи трибина каде што ќе разговара за проблемите во образованието и ја испраќа пораката за подигнување на дигнитетот на наставничката професија, унапредување на образовниот систем наместо негова маргинализација.